Власта се уште не кажува за кои производи ќе се плаќа поскапо ДДВ. Законските измени го поминаа првиот собраниски филтер без никој да знае што се крие на листата која ја крчка власта. Опозицијата бара пред законот да се стави на пленарна седница да знаат точно кои производи сега на место 5 ке се даночат со 10% и ке станат луксузни производи. Пратеникот од ВМРО-ДПМНЕ е Бојан Стојановски предупредува дека даночната реформа може да предизвика нов ценовен шок за граѓаните на есен кога ке поскапи струјата. Има една дисонантност помеѓу тоновите, помеѓу премиерот и министерот за финанси. Министерот вели над 4000 производи од прехрамбениот спектар, премиерот вика само 1500. Еве јас ги повикувам. Денеска сме 31 јули, имаме уште 19-20 дена до отпочнувањето на расправата на пленарната седница, веднаш да ги објават на веб страната на Министерството за финанси. ДДВ-то за струјата, како што знаете, од 1 7 е за 8% покачено. Другите производи кои што се од аспект на исхраната и тие ќе бидат скапени, така да со тоа значи дека покачувањето на платите од септември апсолутно е ништовно. Аманманската расправа се исцрпи за останатите два закони за солидарност и измените на законот за добивка. Даночната реформа е само дополнителен арач за компаниите и за граѓаните, предупредува опозицијата. Со законот за добивка од ВМРО-ДПМН е обвинува дека се крши началото на двојно одданочување, се дава ексклузивно право на инспекторот УЈП да одлучува за казни 5 пати повисоки од сегашните. Дополнително, со законот за добивка се скратува можноста компаниите да бидат обштествено одговорни, односно не можат веќе да даваат поддршка на спортот. Спортистите не знаат, немаат предвидливост. Што следно ќе прави владата, каков ќе биде тој следен закон, врз основа на кои критериуми, на кој начин, колку ќе им следуваат средства, никој не знае. Предлог закон за спорт кој ќе дојде на дневен ред тука, бидејќи се уште во фаза на подготовка, можеме да дискутираме, сега не може да дискутираме, бидејќи немаме никаков предлог закон уште пред нас на хартија. И трет битен момент што го спомнавте, како годинава функционира, до сега функционира на поистиот закон како што е до сега во важност, односно вучерите се веќе прифатени, реализирани од страна на спортските друштва. Трите закони од така наречената даночна реформа, која по втор пат стигна во собранието под паравано на европско знаменце, на финално гласање ќе бидат ставени по враќањето на пратениците од одмор.